Зошто ВМРО-ДПМНЕ и Христијан Мицкоски толку инсистираат на промени во изборниот законик и дали ова им отвара можности за изборна манипулација? Прашаа денес од СДСМ низ соопштение. ВМРО-ДПМНЕ реагираа. Најголемиот губитник во блокадата на новиот изборен законик од страна на СДС, ДУИ и Левица е македонската дијаспора. Ако ВМРО, ОКГ и Мицкоски се толку силни како што тврдат, зошто толку инсистираат на закон кој овозможува неконтролирана кражба на гласовите од дијаспората? Ако се толку убедени во својата победа, зошто им е потребна изборна манипулација? Фактите се јасни. ВМРО изгуби над 150.000 гласови на последните избори. Рејтингот на Мицкоски е на историски минимум, поради секојдневните лаги и неисполнети ветувања. Стои во соопштението на СДСМ. Најголема штета од блокирањето на изборниот законик од страна на Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ нема да претрпи ВМРО-ДПМНЕ, туку македонските граѓани кои живеат надвор од државата. Затоа ги повикуваме Социјалдемократскиот сојуз, Левица и ДУИ да престанат со блокадите и да покажат одговорност за конечно да се донесе изборниот законик во интерес на сите македонски граѓани, без разлика на тоа каде живеат.